Токму во периодот на добивање на концесијата за езерото Градче, членовите на спортско-риболовното здружение Кочански рибар имаа богат улов. Од водата на езерото во неделата доцна попладне извлекуа краб капиталец со тежина од 15 килограми. Риболовците рекоа дека веќе 3 дена кампуваат покрај езерото и имале успех во риболовот, но никој не очекувал дека ќе имаат толков плен. До сега имаше официјална забрана за риболов на Градче, а со добивањето на концесијата, сите рекреативци кои имаат државни дозволи можат да ловат, се додека Кочанското риболовно здружение да започне со издавањето дозволи само за оваа акумулација. Ние сме тие кои ше имаме државни дозволи и дојдовме негде у сабота. Сега ова е прв риболовен излет, што се вика, и одма добри резултати. Тоа покажува дека со мали уште порибувања, дека оваа вода може да биде една од најинтересните во Македонија. Бидејќи е многу чиста, езерото е приступочно, малку со помош на општината за доуредување на патеките, а зони за риболов, можеме да направиме едно прекрасно езеро за спортски и рекреативен риболов. Крапот го пуштивте во брана, да, да кажем. Да, зашто? Фани пушти. Па бидејќи, нели, тоа е девизата на спортските риболовци, фани пушти, ќе гледаме и натака тоа да се практикува, за да имаме што повеќе риби во езерото, нели? И кога ќе дојде некој да ужива во риболово, не да седе и едноставно ништо без риби да... Тоа е убавината е да извадиш рибата, а риби може да си купиме. Сите ние улагаме многу пари у риболовна опрема, со тие пари можеме да купиме многу риби за јадење. Крапот капиталец е фатен на посебна мамка, така наречена бојла, што ја подготвил Стаменков. Извлекувањето на рибата со толкава тежина од водата не било лесно. Беше доста тешко, ама доста успешно и доста авантуристички. Колку време го вадев? Па едно од 5 до 10 минути беше време трајањето на вадењето на крапот. Освен крап има и сом, има и клен, има амур, значи многу риби преовладуваат во нашата брана. За рекреативен риболов ќе биде многу успешно. Спортските риболовци кои го фатија крапот капиталец им порачаа на сите свои колеги да набават дозволи и да си ја пробаат среќата со сличен улов. Рекоа дека враќањето на пленот назад во езерото се подразбира, со што ќе се зачува рибниот фонд и ќе им се овозможи на сите рекреативци да уживаат во своето хоби.